На последната седница на Советот на општина Кочани не ги поддржавме точките поврзани со комуналното јавно претпријатие Водовод. Причината е јасна и недвосмислена. Не поддржуваме неспособност за менаџирање. Не поддржуваме непрофесионалност и неажурност. Не поддржуваме реализирање на лични интереси на сметка на жителите на општина Кочани. Претставници на ДПМНЕ, нудите решенија, а реално само го пролонгирате проблемот и единствена цел ви се партиски непотребни вработувања. Крајно време е некој да преземе одговорност за милионските загуби на претпријатието. Крајно време е некој да одговара за штетата која од ден на ден се зголемува. Ветувавте се и сешто, а за цела година испорачавте ништо. Бескрупулозно ја лажете целата кочанска јавност за наводна загриженост, а таргет ви беше само власт. До кога планирате да ја држите локалната самоуправа во заложништво? Се вели во соопштението испратено од советничката група предводена од СДСМ.